Полицаец од Свети Николе агресивно се однесувал и се заканувал на командирот на полициската станица Свети Николе. Одделот за внатрешна контрола, криминалистички истраги и професионални стандарди при Министерството за внатрешни работи, но надлежното Основно јавно обвинителство Свети Николе поднесе кривична пријава против ГТ од Свети Николе поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело загрозување на сигурноста по член 144 став 4 од Кривичниот законик. На 25 февруари годинава во службена просторија во Одделението за внатрешни работи Свети Николе, пријавениот ГТ, полициски службеник во полициската станица Свети Николе, во присуство на други полициски службеници, агресивно се однесувал и се заканувал на КМ, командир на полициската станица Свети Николе. Имено на наведениот датум полициски службеници од Одделот за внатрешна контрола, криминалистички истраги и професионални стандарди, преку командирот КМ како негов претпоставен, преземале мерки во врска со претставка од граѓани против ГТ за непрофесионално и недолично постапување при изготвување на записници за констатирани прекршоци од областа на сообраќајот. Откако дошол во канцеларијата на командирот, пријавениот го обвинил него дека е иницијатор на претставката и почнал да му се заканува. Одделот за внатрешна контрола, криминалистички истраги и професионални стандарди ќе поднесе предлог за поведување на постапка за утврдување на дисциплинска одговорност и ќе изрече задолжителна мерка пријавениот да биде суспендиран од работното место до завршување на дисциплинската постапка.